Пожарната во Штип утринава повторно гасеше запален автомобил. Се работи за Ауди А3, сопственост на штипјанецот А.А. Очевидците кои не сакаа да зборуваат пред камера, тврдат дека утринава околу 4 часот ги разбудил голем пламен. Веднаш ја повикале противпожарната екипа. По дојава од граѓанин, утрово во 4 часот, нашата екипа излезла на гасење на пожар на запален автомобил на улица Радански пат. Излезено е со едно противпожарно возило и три пожарникара. Интервенцијата траела 30 минути, значи екипите се вратени во пожарната во 4:30 часот. Материјална штета е направена на самото возило. Доправа надлежните од Штипскиот сектор за внатрешни работи ќе утврдат дали се работи за намерно опожарување или не. Годинава, ова е 23-ти запален автомобил во Штип. Последниот инцидент се случи пред неколку недели во кругот на бањата Кежовица. Од засега неразјаснети причини се самозапали автомобил марка Југо.